C5 Aircross дојде на нашиот пазар и веднаш се закити со признанието спортско корисно возило на годината во Македонија. Најголемиот Citroen зрачи со посебен шарм што му го даваат линиите карактеристични за марката. Со нивна помош моќниот и енергичен карактер е истакнат без никаква агресивност. Дводелната маска и брановидниот и високо издигнат поклопец на моторот ја даваат самодовербата потребна за ваков тип возила. Задниот дел, изведен во типичниот Цитроенов стил, е споен со флуидно обликуваната силуета на која се истакнуваат уникатните airbump перничиња. Ентериерот веднаш дава впечаток на просторност, која малку е нарушена со високата и широка централна конзола. Дигиталната инструмент табла функционално ги испорачува информациите, а со аудио конективниот систем лесно и интуитивно се ракува. Под него се гледаат копчињата за грип системот, познат од другите модели од групацијата. За седиштата имаме само пофалби. Дел од Advanced Comfort програмата, чиј горд претставник се и прогресивните хидравлични граничници, кои исто така се уникатност на Citroen. Ни беше чудно кога нашите домаќини од Автонова ни најавија дека ќе го возиме C5 Aircross на тркачка патека, но таму ни стана јасно зошто се одлучиле за ваква презентација. Навалувањето на каросеријата беше во рамките на очекуваното, но свиоците ги совладуваше целосно безбедно. Јасно е дека никој нема да го вози на трки, но ваквата проба недвосмислено ни ги покажа неговите потенцијали. Патувањето до патеката Навак крај Белград и назад ни ги потврди оние работи што веќе ги знаевме. Кога станува збор за удобноста, ретко кој е рамен на возилата со двојниот шеврон. Моделот што го возевме имаше комбинација од послабиот дизел со мануелен менувач, што ќе биде најверојатно избор на нашите купувачи. Не изненади со својата еластичност и леснотија со која го голташе асфалтот. Кабината звучно е одлично изолирана, а целокупниот впечаток надпросечен за оваа класа возила. Посетата на Навак ја искористивме и за запознавање со новиот Берлинго, кој ни беше представен во две изведби, доставна и комбинирана. Однадвор се разликуваат по дизајнот на предниот дел, а одвнатре главно по бројот на седиштата. Првата ги има две или три, а втората пет. Берлинго е на располагање со две должини на каросеријата, како и во посебна изведба со зголемена проодност наменета за тешки услови на работа. Зафатнината на товарниот простор се движи од 3,3 до 4,4 кубни метри во зависност од верзијата, а носивоста кај сите е до 1000 килограми. Двете лизгашки врати, поместливата заштитна решетка и бројните места за чување предмети му ја зголемуваат практичноста до ниво кое ќе задоволи потреби за секој бизнис. Употребливоста пак е унапредена со грип контрол системот, камерите назад и од страна и индикаторот за преоптоварување. Citroen Berlingo Van ќе биде достапен со еден бензински мотор од 110 коњски сили и три дизела со 75, 100 и 130 коњи, комбинирани со шестстепен мануелен и осумстепен автоматски менувач.